А дали очекувате вакво финале? Да, како можеш да не очекуваш такво финале кога е твој ривал, твој соперник Веспрем? И секогаш треба да дадеме од себе повеќе од 100% да победиш таква голема екипа и на друг начин не мислеле дека ќе биде натпревар. Имавте 17-17, кои беа советите на Раул во тој период? Ој, значи, тако не могу да кажам во кој период, ама цел натпревар Раул нам помогнал, во клучни моменти земав тајм-аут и објаснил што правиме на добар начин, што не, и тој функционирало многу е убава, колектив, екипа, тренер. Трет трофеј за Вардар, колку значи тоа за понатаму во Лигата на шампионите? Многу значи, многу значи и не изненадим да кажем, оваа година сите сакавме пред почеткам да освоиме сите трофеи во кои учествуваме. Значи, први СХ Лига, веќе има, остале первенства, куп и Лига на шампиони.